Со C3, специјално развиен за потребите на новите пазари, Citroen се впушти во Индија и во исто време го зајакнува своето присуство во Јужна Америка. Целта на марката е да ја зацврсти својата идна позиција, за што е потребен поголем меѓународен настап. Плановите за глобалното проширување на францускиот производител започнуваат со новиот C3, кој беше дизајниран од тимовите во двата региони за кои е наменет. Тие му дадоа кросоверски изглед кој во основа се разликува од европската верзија. Мислено е и на робусноста, заради што глобалниот C3 има поголемо растојание од подлогата за полесно справување со тамошната лоша патна инфраструктура. Кај индиската верзија подвозјето е заштитено со специјални панели напред и назад, а моделот за Јужна Америка е прилагоден на особено високите рабници. Моторната понуда, која не е објавена, ќе биде составена од локално достапните агрегати, бидејќи овој C3 ќе се произведува во Бразил и во Индија. Продажбата ќе му започне на почетокот на следната година и се очекува да постигне пазарен удел од околу 25%, што е многу амбициозно. Citroen има планови на новите пазари до 2024 година да лансира уште три наменски модели.